Ние знаеме да читаме, но потребно е државата да ни обезбеди книги, како и документи на Браево писмо, е ставот на Сдруженијето на слепиот Штип. Македонија е единствената држава во регионот која има само еден печатач на Браево писмо. Како на секој човек што му е потребно да се информира или да праша или да прочита, и нас не исто тоа потребно. Тоа е од огромно значење. Доколку се бара било кое право и ние го бараме тоа, да отидеме во собрание, во здравство, во суд, било каде, ние да си го прочитаме. Ние не сме неписмени луѓе. Ние сме тотално како сите други писмени и сакаме сами да си го спроведеме онаа постапка која треба да се оствариме право без бенефиција. Нема потреба, ние ако има потреба само одвориш, ние нема потреба да некој да ни укажува или да не прави неписмени. За жал во државата постои само печатач во Велес. Од Сдруженијето тврда дека државата крајно време е да почне да размислува вакви машини да се обезбедат и во другите градови. Постои иницијатива на голем дел од личните документи да биде застапено и Браевото писмо. За жал, мал е бројот на наслови кои се достапни на слепите луѓе. Луѓето ќе ги исчитаат книгите и тоа е тоа. Значи, го повторуваат. Тие се желни за читање, но нема што да читаат. Ние не можеме да правиме хиперпродукција. Издавачките куќи не се заинтересирани, за жал. Парата беше обележана со Браево, само не е доволно истапена. Пасошите поранешни што се печатеа, јас го знам тоа, пошто јас сум од дете, јас го знам дека пасошите беа релефни и слепите знае да прочитат и број на пасош, и име и презиме и сите работи. Еве и лекарствата што се по наша иницијатива се штампат на Браево писмо. Значи идеме напред. Иницијативите полека постепено се реализираат. Покрај печатач на Браево писмо, од Сдруженијето на слепи велат дека општината во наредниот период треба да посвети поголемо внимание на оваа група на граѓани, односно да им ги обезбеди потребните услови за слободно движење.